Bună seara, Armâname! Dobro večer, dragi brake i sestri Vlasii i prijatelji na Vlasite od Republika Makedonija i nadur od Makedonija. Mi pričinava posebno zadovoljstvo da otvaram ova manifestacija koja je veke stana tradicija vo Republika Makedonija vo 10 dena Hruševska Republika, ka što i nije Vlasite si go najdovme našeto mesto vo македонската историја, а овде токму во Крушево има и зошто. Затоа што нашите прадедовци, дедовци, пријатели го дадоа несебично својот живот за слободата на Република Македонија. Овде се удени темелите на македонската држава, а потоа и јасно, а денеска сите ние гордо го славиме Илинден. Нека е честит и вековит овој ден. Тенјиксиц фрасурер, кумари Харауовиним Крушова, кари манифестацијето за цедзелите Крушовенеска република, усимнам кафеан. Писти всеску ка есте бати камбана програма кари овем, бати ти Крушова, бати ти Сухнето Арманеску, бати те Арманамеа, кце, Армънги тотена ера сунту ун фактор дестабилизари, штотна дедере сънзе, Театрали дистатори дит Балкан, а нами са шавлаците Македонии. Крушовенеска република, аз нам клинам, ждела детесту лог кътра, тенисит аносто херой национал Питол Гули, Карев, Сандански, штуца ланца, карел дадира бана ти либертатели Македонии. Ной армънги, штим тици, усърбуторисим, аза есте дзу. Писти всеску, ка ести традиција ностер ерманишта, ва са дука мабунецели, ку колаборација, ку институцијали, ку примар Луди Крушова, ку домну Тенисиплу, домну примар Делаци, домну Георгија Данчевски, ку тута ностер организари, шку тутца, а ностер персона, ностер Јана Михаилова, кари тотена да жвазда, која јеј потери, та сли организаме стецели мабуни. Тенисиц фрас сурер, вој азе дела, згинуим уна персона кара е венита дит Австралии шкрце. Ун домно наум чолако кара јасте намиса диној во Плакрсеску сул генуим аритици. Помеѓу нас е наоѓа господинот Наум Чолаковски, наш активист и презент од Австралија, дојдене меѓу нас и со задоволство можам да кажам, човек кој отвори во Мелбурн, во Австралија, здружение на Влашко здружение, потоа формира фудбалски клуб Пелистер и сите фолклорни друштва кои се формирани во Австралија, меѓу другото и со македонците и со власите, заедно успеа да ја пропагираат македонската култура, влашкиот јазик, култура, традиции и песни. Добро дојде господин Наум Чолаковски. И секогаш да дојдеш, тоа те назин, а нами се деној. Ари мулти се збрем, ма ној, авем уна посибилитати, мисија ностра јасти снукерем лимба, снукерем традиција, снукерем историја, снукерем култура. Писти все скука, а јесте манифестацији, анло каријини, алантон Васиба Шмабун, вој, лавој армънја ноште ди Крушова, зводи мънду, фрат Штурър, авем путери, авем капацитати интелектуала, дъсна у ним, садрам мабуни лукроти Крушова. Мен треба сера он репрезентоваци ди он дитки се бе. Цедра двој армънги ава Крушова. Ной, ци фецим седрам. А дусим ти прота авара он донаци ди оптус празденије ди еврац, садрам он одаја куша ангрепсешти, шискрияшти перманешти. Манкло, бъгам шандао сем не арманешта. Малипсешти, шлабесерика скънтам, с наклинам на Христолу, тас нетуарна дензянас на Нилояска, шеснада потери, ковети, та се пензем тути лукерли, а шика кум лиминдуим. Туз дадун, потем мамулту, дадун ку институцијали дит Македонии, ка оаци хим ту патри да носта, а оаци хим ку ини марманеска, ку суфлито арманеску, шко грајло арманеску. Збанеца Арманамеа, збанега Македонија, збанеца пополу македонеску, шармънја нами са деној. На крајот сакам да упатам една моја порака. Сите ние да се обединиме кон една подобра Македонија, Македонија
економски развиена, прогресивна, проевропска, заедно со институциите на Република Македонија, заедно со градоначалникот овде во Крушево, затоа што вчера, шетајќи се низ град, се сретнав со некои луѓе и вика што направивте. Земете, ние ги имаме скенирано состојбите и овде во Крушево и во цела Македонија на ЦД, земете, проверете ги улиците што имаме направено, видете споменкуќата на Тоше Проевски, видете го патот до манастирот на Тоше Проевски, видете го площадот овде и овој амфитеатар и другите работи што сме ги направили за ова легендарно Крушево. Ние овде во Крушево сме на своето. Ние сме во Република Македонија, во нашата татковина, која дедовци, прадедовци го положија својот живот. Ние нема да застанеме тука. Верувам дека институциите во Република Македонија и денеска и досега и понатака ни даваа подршка, но се надевам дека и овде интелектуалниот капацитет кој го поседуваме ние власите да го обединиме, да работиме заедно, да не го изгубиме нашиот убав мајчин јазик, влашкиот јазик, да не изгубиме традицијата, историјата, затоа што ако ние не зборуваме за нашата историја и култура, верувам дека другите никош нема ни да не спомнат. Да сте здрави и живи, обединети во една прогресивна, демократска, проевропска Македонија. Ние имаме капацитети тоа да го направиме. Да сте здрави и живи и до година побогати и со поубава програма да се видиме. Ноптеа бонеш се нетати са веслатуци.